25. август 2016. година, термин за регионалните вести на КТВ Телевизија. Денеска во Кавадарци се одржа дебата на тема вработување на лицата со посебни потреби во Македонија. Се работи за проект финансиран од Европската Унија, а го имплементираат Фондацијата за одржлив економски развој Преда Плус од Прилеп и Сдруженијето на студенти и младинци со хендикеп. Државата е должна да создаде услови за лицата со посебни потреби да ги остварат своите човекови права, а особено во сферата на вработувањето на пазарот на трудот и независното живеење. Ова меѓу другото беше речено на денешната дебата на тема вработување на лица со посебни потреби, што се одржа во Кавадарци во рамки на проектот градење на капацитети на организации за помош на лицата со посебни потреби во Македонија. На дебатата присуствуваа представници од неколку невладини организации од Кавадарци Неготино, а проектот го имплементираат Фондацијата за одржлив економски развој Преда Плус и Сдруженијето на студенти и младинци со хендикеп. За целите на проектот во изјавата за КТВ информираше координатниот менаджер од Преда Плус Марија Димитровска. Ова е само прва, а планираме уште три темати, за тоа што сакаме да опфатиме како образование, здравство, социјала, и ова прва е нагласено в работувањето, кој што е целта, значи една од целите, главните цели на овај проект. Значи можем и за тоа да кажем за целите на самиот проект. Општата цел е да се промовират и да се зајакнат партнерства помеѓу различни организации, јавни институции, приватниот сектор со цел градење на капацитети за подобрување на социјални услуги, мрежите, местата за работење, да се осврат човечките права и да се постигне учество на лицата со хендикеп во општеството преку диалог и асоциација помеѓу приватниот, јавниот и граѓанскиот сектор. А главните цели, меѓу кои, значи, за тоа се започнува со ова прва дебата, се управување, координација, спроведување на студија за моментално достапни социјални услуги, најдобра практика за еднакви вработување, образование за лица со посебни потреби, национална конференција исто така ни предвидена за лица со инвалидитет, промовирање на објективни резултати, ќе имаме исто така посебни моменти за сето тоа, а специфичните цели кои што треба да се постигнат, и тоа да го нагласам, обезбедување на 10 позиции за вработување лица со пречки во развојот, зајакнување на врската со локалниот, националниот, јавниот, приватниот сектор за подобрување на вклученост на граѓанското општество во креирање на јавно мислење, градење на политики, донесување на одлуки за лицата со пречки во развојот, воспоставување на заеднички платформи помеѓу јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор, значи тоа постојано мора да го нагласиме. Обезбедување на физички пристап на лица со пречки во развој за активно учество во социоекономскиот живот и подигнување на јавната свест за лица со пречки во развој, соочување, намалување на дискриминација на оваа ранлива група. Тие е, значи, специфични цели кои што сакаме да ги постигнеме со овај проект. Значи сега ова е една од активностите кои што ги започнуваме, понатаму ќе продолжиме и во други градови, да. Во прописите кои се донесуваат од областта на пазарот на трудот, треба да се внимава да не постои никаква дискриминација во однос на вработувањето на лицата со посебни потреби. Државата е должна да обезбеди програми за подршка за вклучување на лицата со посебни потреби на пазарот на трудот, беше речено на дебатата. Дебатата е на тема начини за справување со предизвиците со кои што се соочуваат лицата со посебни потреби при вработување. Како што знаеме, вработувањето од исклучителна важност за лицата со посебни потреби, но и за целата држава и за нашето општество, бидејќи отсликува ситуацијата во државата, колку државата е подготвена да се справи со проблемите кои што ги има ова специфична категорија на граѓани. Од друга страна, вработувањето на овие лица има возможува да се реализираат, да се пронајдат самите себе, им отвара нови можности да запознаат нови луѓе и да бидат поуспешни како граѓани, да се вклучат во општеството. Меѓутоа, денес со оваа дебата сакаме да запрашаме каква е состојбата на терен, со кои проблеми се соочуваат лицата со посебни потреби и кои мерки би требало да ги превземеме со цел да им помогнеме во вработувањето. На првата тематска дебата во Кавадарци се нагласи дека како работодавач државата треба да создава погодни услови за вработување на лицата со посебни потреби во јавниот сектор и дека вработувањето на лицата со посебни потреби треба во најголема мера да се остварува на отворениот пазар на труд и во мали заштитни работилници. Државни субвенции за вработување на столица во социјален ризик.
Сите приватни компании може да аплицираат за поволностите што ги нуди државата за вработување лица во социјален ризик. Годинава државата обезбеди средства за вработување 100 лица. За секој вработено лице од оваа категорија граѓани, компаниите 6 месеци ќе добиваат по 22.000 денари месечно, односно 17.000 за плата и 5.000 денари за надоместокот за обука. Мерката предвидува 6-месечно субвенционирање со обврска за приватните компании да ги задржат лицата кои ќе ги вработат дополнителни 6 месеци. Субвенцијата може да ја користат сите приватни компании кои ќе вработат лица во социјален ризик, односно примателе на социјална парична помош, поранешни или постојани примателе на условен паричен надоместок, жртви на семејно насилство, деца кои до 18 годишна возраст имале статус на деца без родители и родителска грижа, членови на семејства примателе на постојана парична помош, детски додаток, како и лица кои имаат ниски примања, информираше на пресконференцијата министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Станува збор, рече министерот Спасов, за огромни поволности за приватните компании кои треба да ги стимулираат за да вработат вакви лица. Апелира приватните компании да ја искористат оваа можност и да аплицираат на јавниот повик кој е објавен. Обезбедените средства за годинава се во висина од 16 милиони и 600 илјади денари и предвидени за субвенционирање вработување 100 лица во социјален ризик. Појасни дека огласот е отворен 15 дена со можност, како што рече, за продолжување до искористување на бројката која е обезбедена и буџетот што е на располагање оваа година, соопшти од владата на Македонија. Студенти тутори ќе држат бесплатни часови на ученици. Собранието расправаше за изменување на законот за студентскиот стандард, со кој се добива можност студент да биде тутор на ученици одноставно и од средно образование и со тоа да добие дополнителни поени, ако конкурира за добивање стипендии. Министерството за образование ќе направи интерактивен портал, каде студентите од сите државни и приватни универзитети ќе може да се пријават за тутори волонтери. Студентите кои доброволно ќе подучуваат ученици ќе добијат дополнителни поени при аплицирање за стипендија. За да се пријави студентот треба да има препорака од професорите на факултет. Секое барање за туторство ќе биде одобрено од посебна комисија во Министерството за образование. Со оваа програма сакаме да ја потикнеме социјалната одговорност кај студентите, кои пак ќе добијат екстра поени. А родителите од друга страна ќе обезбедат бесплатно подучување за нивните деца, објаснуваат од Министерството за образование и наука. Секој студент во една учебна година ќе може да добие максимум 4 ученици. Студентите тутори за да добијат екстра поени мора барем двајца од учениците да добијат подобри оценки во школа. Родителите ќе ги бираат туторите за нивните деца преку веб страница. Ќе се прави селекција според местото на живење и близината на населбата. Родителот и студентот ќе се договараат каде ќе се одржат дополнителните часови. Во рамки на манифестацијата Топол културен бран утре вечер со почеток во 19 часот во ликовниот салон во Велес ќе биде отворена изложба на уметнички дела, а ќе има и промоција на книга. Од 20 часот целовечерен концерт ќе одржат ансамблот Керамичар, културно-уметничкото друштво Ключ, фолклорните ракувања ќе се случат во амфитеатарот во Младинскиот парк во Велес. Од спортот. Карпош Соколи дефинитивно ќе игра во АБА Лигата, а кошаркарскиот клуб Бест од Гевгелија престана да постои. Карпош Соколи го официализираше пристапувањето кон регионалната АБА Лига со подпишување на договорот помеѓу председателот на клубот Огнен Дедич и Крешимир Новосел, директорот на Јадранското надпреварување. Со тоа, Карпо Соколи ќе биде втор македонски представник во силното регионално надпреварување покрај македонскиот шампион МЗТ Скопје. Соколите минатата сезона ја завршија со второто место на табелата во регуларниот тек, пошто добија покана од АБА Лигата, откако словенечките екипи се откажаа од учество. Првиот свој лет на Јадранот, Соколите ќе го имаат на 1. октомври, кога ќе гостуваат на екипата на Крка. Од друга страна,
Треба да споменеме дека згасна уште еден кошаркарски клуб во македонскиот спорт и тоа минатогодишниот прволигаш кошаркарски клуб Бест од Гевгелија, кој по 8 години се одлучи да стави крај на своето постоење. Бест минатата година во првата лига заврши на последната позиција, настапувајќи со млади сили во своите редови и на крајот завршувајќи без ниту една победа. По агонијата во клубот и недефинираните состојби, на крајот, како што сами соопштија, се одлучија да се престане со сите идни активности. Сето ова сега повлекува дополнителни проблеми за раководните луѓе во Федерацијата, поради фактот дека се уште останува нејасно кои екипи ќе играат во првиот дел од првата македонска кошаркарска лига. Јасно е дека во првата фаза ќе ги нема МЗТ Скопје и Карпо Соколи, кои ќе играат во АБА лигата, па останува сега дополнително да се разгледува и дефинира составот на лигата за предстојната сезона, во која специјални покани би имало и за второлигашите Скопски Вардар и Битолски Пелистер. Во сабота на езерото Младост ќе се одржи вториот велешки пливачки маратон. Ова година по трет пат во водите на езерото Младост ќе се одржи велешкиот пливачки маратон, на кој ќе бидат запазени сите пропозиции за одржување на манифестација од ваков вид. По тој повод денеска на пресконференција во општина Велес беа образложени сите детали за предстојниот настан. Од страна на градоначалникот Славчо Чадиев беше истакнато дека велешкиот пливачки маратон ги обединува во себе спортот, љубовта кон природата, но и уште поважно го покажува на дело ентузијазмот на организаторот, ориентираноста на младите кон вистинските вредности и обезбедува директна комуникација меѓу нив. Велес го има езерото Младост и вложува огромни напори тоа да стане рекреативен центар за љубителите на сите водени спортови, пред се спортскиот риболов и пливањето. Уредувањето на крајбрежјето го наметнува присуството на рекреативци од цела Македонија. Одржувањето на квалитетот на водите на езерото е исто така еден од најзначајните услови за остварувањето на нашите долгорочни планови на оваа извонредна туристичко-рекреативна зона, рече градоначалникот Чадиев. Организатори на пливачкиот маратон се членовите на Сдруженијето за спорт и рекреација Клуб 28, секако со подршка на Општина Велес. Маратонот е веќе традиционална манифестација, што е дел од програмата за спорт на Општина Велес. Зад техничката организација стои професионалниот тим на Пливачката Федерација на Македонија. Ново организацијата на ваква масовна спортска манифестација беа вклучени и Вардарскиот плански регион, Територијалната противпожарна единица, Сдруженијето на граѓани Вардарска регата и кајакарските клубови од Велес. Пропозициите се исти како и предходната година. Пливањето е во круг, еден круг изнесува 2,5 километри. Има три категории, и тоа 2,5 километри, 5 километри и олимписка дисциплина од 10 километри во машка и женска конкуренција. Во 10 часот е стартот на рекреативниот маратон, каде ќе учествуваат 22 пливачи кои не се членови на клубови, додека од 12 часот ќе започне македонскиот куп во далечинско пливање, кој број 25 професионални учесници. Рече Иле Попов, представник на Сдруженијето за спорт и рекреација Клуб 28. Пливањето на вториот велешки пливачки маратон ќе биде по предходно обележана патека, која овие денови интензивно се подготвува. Настанот ќе се одржи на плажата на мотелот на Велешко, каде за цело време на случувањата ќе се одвива и културно-уметничка програма. Општина Велес, како покровител на оваа манифестација, дава максимална подршка, се со единствена цел истата да прерасне во традиционална и да се одржува секоја година. Дополнително, тоа што пливачкиот маратон се одржува на езерото Младост, оди во прилог на промовирање на оваа локација во туристичко-рекреативна дестинација за влюбениците во сите спортови на вода, но и за рекреативците и љубителите на природата. Во недела, понеделник и вторник, во Неготино ќе се одржи спортската манифестација Неготино Стрит Фест 2016. Во рамките на манифестацијата Неготино Стрит Фест 2016, Општина Неготино оваа година по 9-ти пат на градскиот плоштад ќе го организира традиционалниот турнир во улична кошарка Стритбол 2016. Екипите кои ќе земат учество на турнирот ќе се надпреваруваат во три конкуренции, и тоа машка сениорска конкуренција над 18 години, машка јуниорска конкуренција под 18 години и женска конкуренција. Системот на надпреварување ќе биде одреден во
во зависност од бројот на пријавените екипи на турнирот. Турнирот кој ќе трае 3 дена, 28, 29 и 30 август, недела, понеделник и вторник, започнува на 28 во недела во 18 часот на градскиот плоштад во Неготино, а ќе го отвори покровителот на оваа традиционална спортска манифестација, градоначалникот на Неготино, Ванчо Апостолов. Временска прогноза. Времето утре ќе биде сончево со мала облачност и слаб до умерен североисточен ветер. УВ индекс 8, температура до 30 степени. Тоа беа подготвените содржини. Благодарам за вниманието. Имајте секое добро со нашата програма.